Внимавайте каде ги поставувате фотографиите на вашите деца. Сексуални предатори ги превземаат и ги ставаат на порно сајтови. Најчесто местот каде ја прават својата колекција се токму социјалните мрежи, како што се Facebook и Twitter. Во ово вестите повеќе ќе разговарам со колешката Мирјана Мирчевска Јовановиќ. Мими, она што можам да го кажам на почетокот е дека јас и ти како родители поставуваме наши фотографии и фотографии на нашите деца, но очигледно дека тоа е погрешно. Кажи ми како да се заштитиме. Значи, може да се ограничи оној кој што ќе ги гледа нашите фотографии, може да биде тоа само на пријателите, а не да биде нели и за секој што ќе го напише нашето име. Но интернет предаторите на вистина напасуваат и деца ги ставаат на порно сајтови, а поголемиот дел се нели загрозени и девојчињата и момчињата во пубертет. Затоа како можеме ние да се заштитиме, разговараме со Драги Змијанац од првата детска амбасада Мегјаши. Господине Змијанац, колку е ова сериозна работа во Македонија? Има ли реакции од родители, но и од деца? За жал, децата и родителите плаќаат данок на недоволната подготвеност и информираност да се справат со современите комуникацијски системи. Имено границата се спушта на отварање на профили на Facebook на деца се помали и помали. Родителите не се доволно информирани како да извршат родителска контрола, а децата се осамени, отуѓени и во виртуелниот свет се почесто наивно влетуваат во мрежата на сексуалните предатори и предофили. Не размислуваат пред да постират било каква фотографија, какви репрекусии ќе има по себе, не очекувајќи дека таа може да биде дистрибуирана на неограничен број места во неограничен временски простор и на тој начин да се компрометира детската личност и да се влие на правилниот раст и развој на детето. Одговорноста за жал е пред се на родителите. Тие се тие кои отвараат профил, тие се тие кои треба да имаат увид какви содржини децата посетуваат на интернет, но тука се институциите, ако затаи недоволната информираност на родителите, имено Дирекцијата за заштита на лични податоци, Оделението, односно секторот за заштита од криминал, компјутерски криминал и нашиот дежурен СОС телефон, односно детската амбасада, се тие кои постојано упатуваат, апелираат дека приватноста на детето мора да биде загарантирана и дека родителите мора да внимават какви фотографии, какви видеоматериали постираат на профилите на децата, бидејќи тие се заслужни за отварањето на овие профили. Македонија... Има ли реакција од некој родител од Македонија каде што слика е злоупотребена? Имало реакции и има реакции каде што дури и интимните чувства се повредени на детето, бидејќи децата ја стекнале довервата во непознатиот, непознатиот ја злоупотребил довервата, ја дисиминирал и ги компрометирал. Имало обиди и на суицидност на деца кога нивната интимност ќе биде споделена во јавниот простор. Така, како да се заштитат оние најмладите? Да прифаќаат, кои пријатели да ги прифаќаат, како да постираат, затоа што свесни сме на секој излегување кај да соди младите го прават селфи и ето познато и ставаат фотографија. Ние уште пред 6 години заедно со Метаморфозис имаме еден приручник води за родители, деца и наставници околу безбедно на интернет. Пред неколку години заедно со Австралиската амбасада исто така издадовме водич за борба против сајбер насилство. Значи, децата мора да знаат дека не треба да споделуваат никакви лични податоци на социјалните мрежи, не треба да дадат податоци каде живеат, место на улица, каде се наоѓаат. Секоја фотографија што ќе биде споделена, многу добро да размисла дали ќе стават во паблик или во пријатели на пријатели. Но со резерва дека и пријатели на пријатели може да бидат злоупотребени. Лозинката никако не треба никому да ја даваат. Родителите треба од време на време, колку што се децата помали, да проверуваат какви содржини нивните деца користат на интернет. Ако се за едукативни цели, секако, интернетот е од голема полза, но Македонија е меѓу првите земји во светот каде што Фейсбукот е на прво место и многу лесно се споделуваат, дисеминираат податоци, посебно ако се компрометирачки по интегритетот на детето. На што се должи секој момент од животот што се става толку јавно на Фейсбук? Дали веќе луѓето се оддалечуваат? Дали децата се осамени со години? Работите со проблематика со деца? Колку од ваше искуство се измени на комуникација помеѓу родителите и децата и дури родителот да дознае на Фейсбук каде му се наоѓа детето? Вие знаете дека ние многу често подсетуваме на одговорното родителство, на важноста на комуникацијата.
половина час е многу малку да родителот воспостави комуникација со детето да знае што се случува со него, какви проблеми има. Децата живеат во тој виртуелен свет бидејќи имаат потреба за комуникација. Некој таа потреба ја следи, ја злоупотребува. Измамниците, предаторите се представуваат на возраст на нивните деца, дури закажуваат и средби. Децата многу често стануваат и жртва на педофилите кои ги злоупотребуваат децата преку интернет. Родителот, пред се родителот е клучен во справување, во превенција, а потоа за дирекцијата за заштита на лични податоци, сектора за заштита од компјутерски криминал и нашиот SOS телефон 0800-122-22 при првата детска амбасада, каде што веднаш реагира за отстранување на компрометирачки фотографии до со дојава до Министерството за внатрешни работи. Ви благодарам на гостувањето. Томич, дали имате некоја прашања? Ми ми слушаме одлични совети за тоа колку треба да бидеме внимателни кога објавуваме фотографии на Facebook или Twitter. Ти благодарам за ова јавување.